Ден во ден се повеќе и повеќе се пронаоѓав и се заљубував во оваа професија и мислам дека кога би сум се родила повторно, не би избрала ништо друго освен ова. Најубавата работа е тоа што јас сум професор кој што всушност секогаш со секоја нова генерација е поставен во позиција да научи нешто ново од своите ученици. Секое дете заслужува да го има моето внимание, затоа што јас сум таа која што сум таму, јас сум се определила да ја работам оваа професија. Ова е најубавата професија и за ништо на светот не би ја сменила. Многу често повторувам, нема механизам да ги детектира добрите професори. Во Македонија има професори кои што се прекрасни личности и професионалци од највисок ранг. Велат зошто е мојот омилен професор? Затоа што има визија за поттикнување на учениците да не бидат само заинтересирани за материјалот. Затоа што е несебична во однос на тоа да ги мотивира, односно да ги разбуди учениците. И затоа што е мојот омилен професор. Таа не е само професор по македонски јазик, таа е професор за животот, него. Така сум ја осетила. Со неа образованието некако излезе од тие рамки што сега ние го познававме. Не е тоа што беше и Корчагин без неа не би било тоа што е. Беше најдобриот, најинтересниот и најчовечкиот професор и дел низ четирите години поминати во ОС. Се надевам многу наредни генерации ќе имаат можност да бидат дел од нејзините прекрасни часови. Стварно правите промена. Можеби не го гледате тоа сега, но ќе го видите за неколку години кога ние ќе се доградиме како личност. Крајниот продукт се луѓето кои доаѓаат во општеството.